Замолен сум од колеги кои што до нас се обраќаат по прашањето на болницата во Струга. И се надевам дека ова ќе допре и до надлежни и до сите и некој да се запраша по кој закон, по кои законски основи, на кој начин е возможно да конкурс отворен од јануари месец оваа година се уште не е заклучен, без никаков епилог, без никакво писмено образложение зошто тоа се пролонгира. Задкулисно и под маса, чаршиски да речам, 300 работи ние слушаме, нема ни да си дозволам да завлезам во тие коментари. Меѓутоа, еве, нека ни одговори тој што е во негова ингеренција ова прашање, како е ова возможно? Како е возможно лекари седат тамо, луѓе мои, седми месеци сега? 7 месеци во неизвестност. И сакаме да ги задржиме, па Струга има дефицит на лекари. И би сакал ова прашање да се одговори, бидејќи повеќе информација од тоа немаме. Не постои писмен документ пост отварањето на конкурсот, што всушност се случува. Официјално е се уште отворен, не е затворен и толку. Збориме за неколку колеги.